Прво треба да се направи реевиденција да биде член, после тоа да има најмалку 5 години членство во Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и може да се собере членство на ВМРО-ДПМНЕ, за кое што ќе застане позади Бојан Јовановски и автоматски да направат пресврт во власта која што ја најавуваат. Секако сето тоа е една сатира, денеска е петок, да не забораваме да му се радуваме на крајот на работниот ден, дел од неделата, доаѓа викенд. Бојан Јовановски е таков како што е, го знаеме сите во државата. Жалам што наседнале луѓе на неговиот карактер,